Седум македонски државјани, меѓу кои најмладиот е 23 годишен, се гонат за тероризам. Полицијата ноќеска спроведе акција во која уапси македонски државјани на возраст до 47 години, кои учествувале во воени и паравоени акции на туѓа територија. Според наводите на полицијата, тие се бореле во војните на Блискиот Исток. За македонските државјани кои се лишени од слобода постојат основани сомненија дека како странски терористички борци учествувале во војните во Сирија и Ирак. За нив е распишена меѓународна потерница и поднесени се кривични пријави. Кривичните пријави за седумината уапсени се во рамки на полициските акции на МВР Келија 1 од август 2015 година и Келија 2 од јули 2016. Во овие акции беа уапсени 15 лица обвинети за учество во странска војска, полиција, паравоени или параполициски формации. Во македонското законодавство предвидена е затворска казна од минимум 4 години за нелегална борба во странски војни. Оние кои ќе бидат обвинети за насилен екстремизам можат да добијат и 5 години затвор. Во 7 години воени акции на бојштата во Сирија и Ирак учествувале повеќе од 27.000 борци од странство. Статистиките на Министерството за внатрешни работи покажуваат дека од таа бројка странски војувачи 156 се од Македонија. Дел од нив се активни на бојштата, дел се загинати, а дел имале обид за заминување во војните. Оние кои ги регрутираат македонските државјани и ги испраќаат во војните на Блискиот Исток, засега се уште не паднале во рацете на полицијата.